Во рамките на програмата на 55-тото издание на Драмскиот аматерски фестивал, синоќа кочанската публика имаше можност да проследи две интересни театарски представи во вечерните термини. Прва представа која се одигра во 20 часот и 10 минути беше „Покундурена тиква“ во режија на Уна Николовска, која доби силен аплауз од посетителите, а за представата од изјавата на режисерот. Првенствено бев фасцинирана од делото на Стерија Поповиќ „Покундурена тиква“. Како јас, така и сите останати, нели, што го правевме ова. И решивме да ја облечеме „Покундурена тиква“ во ново руво, како „Покундурена тиква“ во 21. век, бидејќи нејзиниот лик е сеприсутен во сите општества, така да дефинитивно ликот е критика кон општеството, а ние сме пресреќни што сме носители на таа критика кон општеството и што можеме да упатиме порака кон целата јавност за она што е правилно, морално и добро. Потоа љубителите на театарот имаа можност да ја проследат представата „Ана чекаше“ од гостите од Прокупле, Република Србија, во режија на Тијана Петровиќ.